52-годишна Скопјанка која живее во Скопје и нејзиниот 34-годишен сопруг родум од Тополчани, полицијата ги товари за измама, бидејќи од 2010-тата до почетокот на годинава, со измама се стекнале со противправна имотна корист. Како предходно, во повеќе пишани јавни медиуми објавиле огласи и реклами дека вршат услуги за посредување при вработување во странски земји, довеле во заблуда поголем број граѓани од различни градови на државава, на начин што на истите им ветувале дека ќе им посредуваат за добивање работа во странство. До сега е потврдено дека пријавените измамиле вкупно 17 лица од Скопје, Битола, Штип, Кочани, Охрид, Струга, Куманово и Кратово, на кои за наводната услуга им наплакеле од 2300 до 27000 денари. Овие 17 измамени лица кои пријавиле во полиција се оштетени за вкупно 132.000 денари. Сопружниците на водното посредување го вршиле од својот дом, каде при претресот биле пронајдени материјали кои го иницирале кривичното дело. Инаку на 20 јули минатата година, за истото дело измама, против двајцата приведени е поднесена кривична пријава во полициската станица од обшта надлежност во Прилеп.